Сакав да ве поздравам и да ви се заблагодарам што вечерва дојдовте во толкав број. Како што гледате, јас сум онаму каде што во изминатите 10 години најмногу го минува времето. Како времето да ми летна, овие 10 години мина како 10 дена во кои се собрани сите убави мигови, чувството на исполнетост и задоволство од направеното. Напорот и маката, а понекогаш и нервозата и сомнежот, дали ќе се истрае докрај, ги заборавив и решив да го паметам само убавото, како што градинарот заборава на потта и трудот кога ги јаде вкусните плодови од овошјето што самиот го одгледал. Како почнав? Со фантазија, да, ништо без неа. Љубовта кон машините, иглите, конците, создавањето модели се роди во мене од најмала возраст, преку мојот татко, наследувајќи ја и самиот таа љубов од својот татко, Терзија. Татко ми, кој за жал веќе не е меѓу нас, ги шијаше првите панталони од сомот во стара модерна Битола. Гледајќи ги уште тогаш, кај мене се роди фантазијата, која претворив во реалност и за мене голем успех. Како обичен набљудувач на она што пред 10 години кај нас се случуваше на детската сцена, сватив дека можам да направам многу повеќе од она што се нудеше. Колку успеав? Е, тој одговор треба вие да го дадете. А за мене, годините поминати меѓу нашите најмили, најсакани, најслатки деца, меѓу кои и моите синови и ќерка, беа најплодните и најсреќните во мојот живот. Јас ќе продолжам со работа и понатаму во чест на мојот татко, Ристо Зулевски, на кого сакам да му ја посветам вечерашнава јубилејна ревија. А јас сега, извинете, морам да работам, вие убаво поминете си, а потоа ќе ми раскажете како беше.